Шар планина прв пат ја посетив како студент во далечната 1995 година. И уште тогаш ми беше јасно дека тоа е планина која навистина се издвојува од се останато. Растенијата и животните, особено инсектите кои тогаш ми беа од интерес, се навистина посебни на оваа планина. И практично неспоредливи со најголем дел од планините и на Балканскиот полуостров. На Шар планина од истражувањата ни се познати нешто над 1250 видови растенија, над 500 видови габи, 125 видови птици, околу 50 видови цицачи, меѓу кои спаѓа и балканскиот рис, кој е нашиот символ на дивината. На Шар планина се регистрирани над 2000 видови инсекти. Во сите овие групи има стотици и стотици ендемични видови, и растенија и животни. Сето тоа чини Шар планина наша најбогата планина според биолошката разновидност. Всушност, по број на високи врвови, односно врвови над 2000 метри, рековме дека има преку 200, Шар планина е во рангот на Рила и Пирин планината. Додека, на пример, планината Олимп има помалку вакви врвови, повисоки од 2000 метри. Дури имаме и 12 врва кои што се повисоки од 2600 метри. Овдека имаме десетина реки кои се навистина извонредно богати со вода, посебно во пролетниот период, како што се реката Пена, реката Маздрача, Љуботенска река и така натаму. Сите изворишта на позначајните реки на Шар планина се високо горе во планината, над 2000 метри обично, и најчесто извориштата им се наоѓаат во циркови, некогашни циркови, кои што собираат голема количина снег и во денешен зимски период. Значи, и тој снег со неговото топење, особено кон крајот на пролетта, дава значителна количина на вода кон површинските водотоци. Шар планина е извонредно богата со езера, природни езера, тоа се од типот на глацијални езера. Вкупно имаме 37 езера, од кои што некаде 20 се постојани езера, останатите се периодични или повремени езера. Заедно со езерата на косовската страна, Шар планина е една од најбогатите планини со глацијални езера на Балканскиот полуостров. Водотеците на оваа планина нудат погодни живеалишта за исклучително висок број, односно околу 60 видови на водни безрабетници од меѓународно и национално значење за зачувување. Меѓу нив би ги истакнала 16 балкански, но и трите македонски, односно национални ендемити, како и 27-те исклучително ретки видови кои во Република Македонија се среќаваат единствено во водите на оваа планина, што во споредба со останатите планини во Република Северна Македонија е исклучително висока бројност. Për sa i përket pasurisë floristike të Malit Sharr, ajo vërtet është impozante dhe këtë drejtim unë mund të theksoj, po t'i referohemi vetëm florës vaskulare, ajo është e përfaqësuar me rreth diku 1260 lloje. Në kuadër të studimit të valorizimit të vlerave, janë identifikuar diku rreth 55 lloje endemike, të cilat disa kanë shtrirje lokale, ndërsa të tjerat kanë edhe shtrirje pak më të gjerë, pra shtrirje ballkanike. U identifikuan edhe rreth 26 lloje të cilat kanë shtrirje shumë të vogël në kuadër të territorit të Maqedonisë, por që në Malin Sharr janë shumë të zakonshme. Овчарството не само што претставува сточарска гранка која по своите производни ефекти носи, да речеме, чист девизен прилив, туку е многу значајна во одржувањето на природниот, односно антропогениот предел во кој припаѓаат високопланинските пасишта. Оттука големо е значењето на овците и овчарството како сточарска стопанска гранка во двата случаја. И во обезбедување на средства за живот на руралното население, како и на одржувањето на пределот во одредени заштитени подрачја, како што се националните паркови, во дадениот случај идниот национален парк Шара. Храната која е произведена во овие рурални домакинства, која може да се подреди и во органските типови на производство, може итекако да влијае врз туристичката понуда, која секако дека ќе биде голема во иднина, со оглед на фактот дека подрачјето ќе биде заштитено и оттука се обезведува и моментот на диверзификацијата на струките, на производството, кој ќе овозможува сопственото производство да се пласира и на гостите кои секако ќе дојдат да уживаат во оваа прекрасна убавина. Jam Mahir Dehari, merrem me blegtori, bujqësi, kam katër fëmijë, dy djem, dy vajza, po kam diku 200 copa, 200 krerë dele. Merremi me këtë punë gjatë kohës dhe vazhdojmë t'i ruajmë, t'i kultivojmë. Do të rregullohen ndoshta infrastruktura, do të mbrohen pyjet, mali do të mbrohet, bjeshkët, lumenjtë duhet të mbrohen. Kjo mendoj se do të jetë pak më mirë, mendojmë. Mendoj se edhe të rinjtë, nëse përmirësohen kushtet, do të mendojnë që të rrinë, punojnë këtu, të jetojnë këtu. Националниот парк треба да соработува со локалното население, треба да соработува и со општините кои што гравитираат на тоа подрачје. Сето ова е потребно затоа што треба да има взаемно разбирање, треба да се слушнат потребите на локалното население, но треба да се слушнат и потребите кои што се на националниот парк и така заедно може да се работи кон една цел, а тоа е, нели, руралниот туризам, заедно со екотуризмот кој што треба да се развива во овие рурални подрачја, а кои што тие рурални подрачја се основа за почеток на оној авантуристички туризам кој што треба да се случува внатре во националниот парк. Доколку успееме да ја прогласиме Шарпланина за национален парк, ние ќе заштитиме околу 54.000 или нешто повеќе хектари со извонредни природни и културни богатства, кои ќе ги зачуваме за нас и, се разбира, и за идните поколенија. И тоа ќе биде првиот национален парк прогласен во независна Македонија од последниот прогласен во 1958 година, тоест Националниот парк Галичица. Сите овие процеси кои во моментов се одвиваат, налагаат сите ние индивидуално да се заложиме и да дадеме максимум од нас, да ја заштитиме Шарпланина, да го доведеме процесот до крај, а како општество ќе мораме приоритет да им дадеме на процесите кои означуваат локален развој за локалните заедници, одржлив развој на туризмот за сите посетители на Шарпланина и, се разбира, сето тоа ќе доведе на крај до зачувување на природата.